됐고. 잘하지 못해. 혹시도 되나? Почеток на второто полувреме со резултатот со кој се замина на одмор 8-11 во корист на гостинките. Тимот на Деспина Пилот. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Bravo. Thank you.
Последни секунди на треворот, 20-29 за Прилепченки во на детската пресметка меѓу женскиот ракометен клуб Делчево и ЖРК Деспина од Прилеп. Времето минува уште 6 секунди. 3, 2, 1. Трајна на преворот, победа за Прилепченки на овој натпревар во салата Методи Митовски Децово Делчево.